Значи, сепак и навистина секогаш го земам примерот. Милан Завков беше наша една ѕвезда која што никогаш не може да биде заборавена. Тој толку ми помогна мене во мојата, да речам, кариера, што не можам никогаш да му го заборавам. Затоа што Ване знае, почитуваниот Гоце Ристевски, да го поздравам со неговата фамилија од Австралија, од Мелбурн, ми подари една песна кога бев во Австралија на Така, за син. Да, сине мој. Беа на концерт со неговата сопруга, јас не ни го познавав човекот кој е, и вика, дали ќе може да се видиме неколку, значи, минути, дали имаш време, нема проблем, како не можеме да се видиме. И тогаш ми кажа кој и како е човекот, значи, сватив дека навистина е многу голем човек. И другиот ден ме зедоа заедно со едни мои блиски роднини на ручек, каде што вика тој, сакам да ти подарам една песна која што е направена од Милан Завков за свадбата на мојот син. Навистина тоа беше за мене, затоа што до тогаш, голема чест. До тогаш, значи, ќе сум плател песна и многу скапо сум ги плаќал песните. Значи, доста и многу скапо сум ги плаќал кај автори песните. И тој вика, значи, сакам да ти подарам една песна, затоа што знам дека нешто видов во тебе. А претходно ние со Милан живеевме, поради тоа што ме канеше доста во „Зајде, зајде“ емисијата. И ми се јавува другиот ден, вика, самиот, значи, ми се јави, вика, Гоце ми кажа дека ти подарил песна која што ја имам јас исвирено и да знаеш дека ми е многу чест и задоволство што ќе отпееш таа песна, сине мој. А јас сум тој што зад тебе стои и повторно ќе ја снимиме и сум тој што ќе излезе на спот без никакви финансиски средства. Спотот го работеа Ин продукција, го снимавме, Ване знае, во Скопје и во Охрид. Почитуваниот Новица исто така беше дел од тој тим од Фортуна, поздрав и до него. Милан Завков, значи, е човекот кој што без ниеден динар, значи, ќе речам, не ми зеде, буквално не сакаше ни пијачка да ги почестам. Ване беше со нас.